Ajde, za sestra ta na gazdata, za Jaylan i za Zeto trajče kusio. Harakli Juli, Dio Mavre, Benjar Kola, Vakire Mavre, Evo Posoje Lamano i Sara. Rica, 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 rica.
spécialement hey. The champion za Elmas hey. Il bon, Elmas hey. Hey. Ouais, des babas. Дали сега си тука, Срикото Байрам и Свината Севдија со фамилијата? Значи можеме. Ајде за Срикото Байрам и Свината Севдија и фамилија. We'll be right back.
Сега следуваро заот Трајче неговиот внук Енис и Ениса од Гостивар, која честитаат ова веселба на малиот Ајан. Моја честитаат бабината, а исто така... Значи голем поздрав од брато Трајче до сестрата Музенка и за зетот Фикрет. Поздрав за цела фамилија. И голем поздрав уште еден за другата сестра, за Шейнас и за Шако со фамилијата. И да не заборавиме, еден посебен поздрав за братот Медо Аджијата од Австрија Виен. Идемо за Гостивар за Енис и Ениса. Фала газди. Идемо, ајде Гостивар. Thank you.
Ostivarčanite. Ajde, sledi oro za srikota neždet. Istrinata ne si ima so familijata. A drugari postaju ova oro, kje se seče torta. Znači za srikota neždet. Za srinata ne si ima i za familija. A postaju ova oro, kje se seče torta. Odi me za familija. Dobro. Znači na mesto to od Mazes i na Elče. Kigra napred, tatkoto, neždet so familijata. Ajde, familija. Ajde, kiki. Tata, todo chino, hoy no.
demeyim ki çamatım var bana. Za Nail, za Gyunu, za Cezary Mata, za Neste, za Negoa Gospodjane Sima, za Ređem, za Sabina, za Ernest, za Sebihana i za cela familija od Paltovci. I ja sam vam Emilio, ajde veselo! To, to, to! Ajde orkestar, ja sam vam Emilio! Ta, ta! Što rekao me drugari, slidova gazdite, da seća torta zajedno sa nivniot sin Ajan. Znači da se oslobodi prostor kaj masata. Dobro, dodeka se spremaat gazdite, možeme da igrame ušte jedno oro ili dve bez razlika. Znači, ki gi molime tije što igraat napred, да не се оди во близина на масата, да можеме да играме како што треба. А сега следува оро за од Сафија, сестрата Сабина со фамилијата. Значи игра Сабина, сестрата на Сафија со фамилијата. Дојто шанса на табату ме пише на нам. Денгјум томе на жадите годи синен лам. When I look at you,
yarim olsun yumtu beni der Bedenin yılan Tümen git nasine tümen Koy denge tümen Hakan hadi tümen Bani canım ilk kafır de Duygun sana da bak tümen bir şey Сега имаме една посебна пожелба за мукра Милеманка, односно да игра нивната сна, сопругата на Армин, значи мукрем и Леманка со фамилијата. Игра сната на мукра Милеманка. Шинка, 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 Sarine,
Добро, продолжуваме тоа што понатаму. Следи во Роза Бајко и Гјусефа од Австрија Виена. Значи игра сопругата на Бајко, Гуцето. Ајде фамилио. Ајде идемо. За Бајко од Австрија Виена. Thank you.
Thank you.
Ай, дали може, Айкут Кралу, да дойдеш, майсторе, овде кај нас, да им отпееш нешто за овие гасти. Вергин и Сибел, дали ќе можеме да ја пресечеме тортата, да се отвори шампајнац, а потоа и да се дадат и кажат поклоните за Ајан. Ајде, гасти! Ајде, фамилио, да слушнам, да видам аплауз за газдите и за Ајан, за Среќна Бавина. Идемо, оркестар, ајмо, кеке! Thank you.
Значи, ќе молиме фамилијата кој сака да се слика со газдите, нека повелат, затоа што ќе треба да ги кажеме поклоните, а потоа ќе треба да почнеме селбата. Идемо, кеке! Оркестар. Значи ќе можеме да ги кажеме поклоните, а доколку свири оркестарот нема да се слуша навистина ништо. Тамам можеме на слободно да ги кажеме овие поклони, а музиката ќе ни одмори тамам 5 минути, ќе пуши цигара 5 паузи. Идемо. Значи, сега имаме, драги гости, поклони да ги кажаме. Кој јас морам да кажам дека сите овие поклони, да знаеме, дека се поклоните за Ајан, без друго. Значи, целиот бакшиш ќе биде за славеникот, за среќна бабина на Ајан. Да го поздравиме Ајан и да му честитаме бабина. Одиме! Од Еко и Гана, која честитаа тоа веселба, а на малиот Ајан му ја честитаат бабината и му поклонуваат 150 евра и една златна белегзица поклон за Ајан. Да се здрави и живи!
Odime, znači od bratuće od Isa, so familijata koja čestitat ova veselba. Na Ajan moja čestitat babinata i mu poklonuva 50 evra. Da se zdravi, živi, pozdrav za familija. Poveli. Znači, jedan golem pozdrav od Srikoto Medo Adžijata od Vijena, koji na Ajan moja čestitat babinata, a na gazdite imeja čestitat ova rados. Pozdrav od Srikoto Medo Adžijata, koji poklonuva jedna bebeška količka za Ajan, da je zdrav i živ, poklon za Ajan. Znači, jedan golem pozdrav od bratot na gazdarista Sibel, od Kemal i znata Mejser, sokerkičkata Melek, na mali od Ajan mu čestitat babina i mu poklonuvat 500 evra bakšiš. Da se zdravi i živi, pozdrav od Kemal, Mejser i Malata Melek. Znači, jedan golem pozdrav od Vujkoto Safet i od Vujnata Betka, isto tako ja čestitat ova radosa na mali od Ajan. Mo čestitat babinata i mu dodeluvat 100 evra bakšiš, da se zdravi i živi. I sega. A sega moramo da kažeme, imamo jedan poseben pozdrav od tatkoto na gazdarista Sibel, znači to je trajče, so negovata supruga Safija. So najgolem pozdrav, najsrdečni pozdrav za mali Ajan, moja čestitat babinata, mu posakuvat srejkno detstvo i mu poklonuvat kako bakšiš 2000 evra, mu posakuvat srejkno detstvo. На керката Сибел и зетот Вергини му посекуваат Аилија Радос и ова веселба сета што ја гледам овде денеска е како поклон од Трајче и Сафија за малиот Ајан. Еден аплауз ве молам. И исто така има еден прекрасен златен ланец за Ајан. Со здравија се носи 2000 евра бакшиш и ова веселба сета што се случува денеска е поклон од Трајче и Сафија за овие газди и еден поклон за спикер 500 од Трајче. Одиме фамилија! Да сте ми здрави живи! Со камермано поделба! Фала на честа! Одиме понатаму, бујрум! Значи имаме 500 денари за деде Шехерзада Кетеринг од Трајче. Значи, еден голем поздрав. Значи, еден голем поздрав од братучејата Ебру и зетот Самсунг. Ја честитаа тоа веселба. А на малиот Ајан му доделуваат 50 евра бакшиш, да се здраве и живи. Идемо, повели Сибил. Одиме понатаму, значи еден голем поздрав од Сабина, за Ајан моја честитат ова бабина, а на газдите радоста, и за малиот Ајан му доделува 100 евра бакшиш, да се здрава жива. Поздрав од Сабина, повели.
Значи исто голем поздрав од Вујкото Вебија и Вујната Гилтена. Доделуваат за малиот Ајан. Ајан, 50 евра бакшиш, да се здраве и живи. Поздрав од Вујкото и Вујната, 50 евра за Ајан. Одиме понатаму. Значи, еден голем поздрав од Таата Гилтена и Тетинот Аднан. За малиот Ајан му доделуваат бакшиш исто така 50 евра. Да се здрави и живи. Океј, продолжуваме понатаму. Одиме понатаму, еден голем поздрав од најем легендата, од Тризла Прилеп. Ја честитат оваа веселба и радост на газдите, а на малиот Ајан му ја честитат бабината и му поклонува како бакшиш 100 евра и испреќа голем поздрав до синот Ерхан, фирмашот. Значи 100 евра за малиот Ајан од најем легенда. Продолжуваме понатаму со поклони. Еден голем поздрав од Бајко и Гјулсефа, со нивната фамилија од Австрија, Виена. Ја честитаат ова радост и на малиот Ајан му ја честитаат бабината. Му доделуваат бакшиш 100 евра, да сте здрави и живи. Да си купи сестра, вика Бајко. Да даде Господ сестра да си купи. 100 евра за малиот Ајан од Бајко и Гјулсефа. Одиме. Еден голем поздрав. Одиме еден голем поздрав од Ерджан со фамилија. Исто така ја честитат оваа веселба на малиот Ајан. Му ја честитат бабината и му поклонува 50 евра. Да сте здрави и живи. Поклон 50 евра. Ако нобарите да донесат ладно пиво кај Бајко. Продолжуваме понатаму. Значи, еден голем поздрав од таткото на газдата Вергин, Северджан, мајката Гилзада, на синот Вергин и станата Сибел, и ми ја честитаат ова радост, а на внукот Ајан, му ја честитаат бабината, му посакуваат среќно детство и му поклонуваат на малиот 200 евра бакшиш, и исто така му поклонуваат една златна белегзица за малиот. Со здравје да се носи. Поздрав од Северджани Гилзада, од таткото и мајката на газдата Вергин. Одиме понатаму, еден голем поздрав од сестрата на газдата Вергин, Джелјан, и зетот Трајечи Кусио со фамилијата. Ја честитаат ова радост, а на малиот Ајан му ја честитаат бабината. Му поклонуваат како поклон. Еден прекрасен точак за малиот. Со здравје да се користи, да сте здрави и живи. И ја поклонуваат оваа прекрасна торта која гледаме на оваа маса. И исто, еден најубав поклон, кој е најпотребен за едно бебе. Една прекрасна цуцла за малиот Ајан. Поздрав од сестрата Джелјан, зето Трајче. Станува збор за една прекрасна златна цуцла за малиот Ајан. Со здравје да се користи, да сте здрави и живи. Одиме понатаму. Продолжуваме со поклони. Еден голем поздрав од сестрата Гјулджан и зетот Гјохан од Виена. Ја честитаат оваа радост, а на малиот Ајан му ја честитаат бабината и му поклонуваат како бакшиш 250 евра.
za Mali od Ajan. Da se zdravi živi pozdrav od Gülcan i Johan od Viena. I pozdrav od Mali od Isa. Значи, доколку сме до крај се поклоните, јас ке го замолам оркестерот, дали ке може еден краток чочек за фамилијата и за газдите? Можеме, мајстори? Браво со оркестар! Еден краток чочек за газдите и за сите присутни гости, а потоа одиме со веселба. Ајде, оркестар! Идемо! Ајде, фамилија! Продолжуваме со веселбата. Сега имаме една посебна пожелба за од Сафија незината мајка Гана, за таткото Еко. Исто еден голем поздрав од братот Кемал, снаата Мейсер со малата Мелек. Голем поздрав од Салетин и Азбија од Виена.
Ja čestitat ova veselba na Малиот Ајан, моја честитат Бабината, анонимното место ќе изигра Сабина или некој друг од сестрите. Значи, игра Сабина. Значи, ова беше голем поздрав за најблиската фамилија од Австрија, а посебно за Еко и Гана со фамилија. Игра керката Сабина. Ајде да слушнеме песме Лоро. Get him out! Cha-cha! Aha!
Nazdravlje neka bide ovo oro. Da li može da dojde gazdata Vergin za jedna sekunda? Dojdi gazda. Nazdravlje neka bide oro. A sega slede oro od izigra napred. Alata Bajrička so familijata. Значи рекоме следува оро за Алата Бајришка со фамилијата. А јас можам слободно да кажам дека после ова оро ќе има оро за другарите на газдата Вергин. Значи после ова оро ќе има пожелба за другарите на газдата Вергин. А сега игра Алата Бајришка со фамилијата. Ајде за Алата Бајришка и фамилија.
Nazdravlje neka video roto i sega kako što rekovme следува ороз за другарите на газдата Вергин. Значи играат другарите на газдата Вергин. Пијан. Мачето. Идемо мова. Оки. Ком хија, бруда. Ajde, ludi glavi! Samo za Vergil, od Vatoci. Trizla. Rika, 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 Mm-hmm.
da Sniper, o Maneu, opa! Olha aí, Filipe Macedônia! Hey! Olha o Diglavi Calenda! Oi, mano, Zé! Original, original, Ludigavi. Original, original, Ludigavi. Original,
bato mi novo bravo Kaj magete pra leda Samo e pra leda obo O para kaj buši Ajde, burginja ne buši Ajde, burginja ne buši Натаму. Сега следува Оро да изигра Ернест и Себихана, пребидејќи Речеп и Сабина, како што ми кажа, не се во моментов тука. А доколку сте тука, може да играат Речеп и Сабина. Ернест, сакам да ми кажи Ернест, дали се тука Речеп и Сабина? Добро, тогаш продолжуваме. Ернест игра и Себихана со фамилијата. Okay.
Thank you.
braci, jeden golem pozdrav. Najstarý ty od familiata, posebno od syno Dernes, za tatko to sebo. Pozdrav za Severčan, za Suza, za Juzada, za Nevzad i za celá familia Paltovci. Idemo majstore izviny, Afrik. I za Bajram Komerc. Idemo! Če, če, če. Od brata Ternes za najsekanje od brata Ređe i snata Sabina od Austrija Vijena za Paltovci. Idemo! Znači, samo za pet duši brajka i za jedna sestra. Idemo, familija! I Jaša Kralju. Zdravě, neka bude vaše lvata za Ernest i negovata gospodina Sebichana.